Тигрите одбележуваат 38 години од формирањето на оваа специјална единица во МВР. Од 13 март 1981 оваа единица ги извршува најсложените и најопасните акции. Членството во елитната единица треба да се заслужи, а тешките обуки се доказ дека во Тигрите членуваат најподготвените. Единицата за специјални задачи на МВР ниту во техничко-материјалниот дел, ниту во професионално-стручниот и кадровски, денес по ништо не заостанува од сродните полициско-организациски единици на земјите од регионот и Европа, рече министерот Оливер Спасовски. Ова е единица на луѓе со висок морален, етички кредибилитет и интегритет. Тоа многу пати досега е докажано и јас сум цврсто убеден дека тоа ќе се докажува и во иднина. Спасовски додаде дека актуелното раководство постојано инвестира и е насочено кон подобрување на условите и подигнување на стандардите за справување со новите безбедносни ризици. Во текот на годините, неколкумина припадници ги дадоа своите животи извршувајќи ги професионалните задачи. Тоа е огромен залог кој што никогаш нема да го заборавиме и кој не обврзува да го чуваме и негуваме споменот на нашите јунаци, додаде Спасовски. Се обрати и командантот на полициските Тигри, кој истакна дека во борбата против тероризмот и најтешките облици на организиран криминал, единицата зазема важна улога во безбедноста на државата.